Додека не снемува чист воздух, донесувачите на одлуки годинава не испорачаа соодветен буџет и соопфатна стратегија за горливиот проблем со загадувањето. Со ваквиот неодговорен и индиферентен однос продолжува тивкото убиство на граѓаните. Потребно е пошироко партнерство помеѓу активисти, организации и здруженија од граѓаните на областта во екологијата. Граѓанскиот сектор има можност и капацитет да направи исчекор кон животната средина, да направи значајни промени, да се обедини и сдружи во една иста цел. Целта на здружувањето на организациите и иницијативите во Екофронт произлегува од потребата од заедничко организирање и координирано действување со што активно би се вклучиле во борбата против загадувањето. Затоа утре, на 9.2. во сабота, во 1 часот, иницијативата Канцерогено општество по трет пат го организира мирниот, но масовен протест кој ќе се одржи пред собранието на Република Македонија.